Со над 500 учесници, Штипскиот УГД е организатор на најголемиот меѓународен конгрес од областа на медицината. Па да, можам да кажам, како што напоменав на почетокот, ова е четврти конгрес на студенти и за прва година интернационален. Најголем број на учесници имаме оваа година, активни учесници, повеќе од 500 пријавени пасивни учесници, така да за сега е најголем, до сега е најголем конгрес на студенти на медицина организиран на нашиот универзитет. Сходно на ова, и бројот на пристигнати трудови е најголем. Оваа година добивме повеќе од 100 трудови, повеќе од 100 абстракти од различни области на медицината. Нема централна тема за дебата на конгресот, но Имаше од области на кардиологија, офталмологија, пулмологија, педијатрија, онкологија, генетика и патологија. Префиксот меѓународен подразбира учество на студенти по медицина, не само од земјите во регионот, но и Имаме учесници од земјите од регионот и од Европа, како што е Португалија, Шпанија, Грција, Полска, Чешка, Естонија. Конгресот ќе се одржи од 15 до 17 овој месец во мултимедијалниот центар Киро Глигоров во Штип.